Општина Кочани предвидува комплексно едногодишно испитување и стручна експертиза за квалитетот на воздухот во градот, како најнаселен и најзагаден во рамките на микрорегионот. За да го реализира тоа, изработена е посебна програма за животна средина со која во буџетот за наредната година ќе се издвојат 300.000 денари за да се направи дополнително мерење на загаденоста на воздухот на различни локации и во различни периоди од годината. На тој начин ќе може да се креираат и преземаат ефикасни мерки за намалување на загаденоста. Инаку, просечната дневна загаденост во зимски услови во градот се движи околу 60 микрограми на кубен метар воздух, што е далеку под горната граница од 200 микрограми на метар кубен. Со цел да се има вистинска слика колку Кочани е загаден, во буџетот е предвидена посебна програма за животна средина со средства за вршење повеќекратни испитувања на различни локации, за да се добие реална слика колку, како и од што е загаден воздухот во Кочани. Ова е прв случај да се предвидат средства за таква програма за да се утврди какви мерки треба да се преземат за решавање на овој проблем на граѓаните на општина Кочани. Конкретните испитувања на квалитетот на воздухот ќе ги прави специјализирана институција, што дополнително ќе биде избрана, која патем ќе има обврска да изработи соодветен извештај со сите параметри и резултати. Инаку, најголемите концентрации на штетни честички и на јаглерод диоксид во воздухот во Кочани и околината беа регистрирани кон крајот на минатата година, во сезоната на палење на сламата и страништата во полињата, но и во текот на грејната сезона, кога како огрев се користат дрва и други запалливи предмети, како пластика, гума, кожа и слично.